Почитувани гости, почитувани присутни, нека ни е честит денот на ослободувањето на Општина Радовиш, 6 ноември. Денес се нарушуваат 69 години од денот 6 ноември, кога далечната 1944 година редовишани ја дочека и ја славеа слободата. Радовиш остана слободен во мугрите на 6 ноември пред 69 години. Ослободен од страна на радовишките борци и херои, чи имења останаа да живеат во историската страница на нашиот град. Овој ден не подсетува на храброста и борбата на нашите предци. Ни дава поттик да продолжиме да ја зачуваме храброста како наша одлика, да продолжиме да ја чуваме слободата и да се трудиме заеднички и денес и утре да ја остваруваме визијата за просперитетна и прогресивна Општина Радовиш. Затоа и денес сме собрани овде во чест на ослободителите на нашиот град. Тука сме уште еднаш да ја оддадеме нашата длабока почит на сите оние кои го дадоа својот живот за слободата на Радовиш и на сите преживеани борци кои пред нас и овој пат сведочат за еден од најсветлите денови во историјата на нашиот град. Нив и на сите херојски генерации радовишани, им благодарам од името на сите нас што го живееме идеалот за слободен Радовиш, за слободна и независна Република Македонија. Почитувани пријатели, денес Радовиш пулсира како слободен град и се движи по патеката на својот постојан развој. Измина точно пола година од кога ја презема функцијата градоначалник на Општина Радовиш. Во овој период со посветена работа, заедно со мојот тим на соработници и подршката од Советот на Општина Радовиш, реализиравме голем број на проекти, кои во оваа прилика ќе ми дозволите да ги спомнам. Во овој период довршивме 4 мултифункционални игралишта во Јаргулица, Злево, Калугерица и Војславци. Сега сме пред пуштање на уште едно такво игралиште во дворот на гимназијата Коста Сусинов, чија инвестиција е собствена од буџетот на Општина Радовиш во вредност од 10,7 милиони денари. Такво игралиште деновиве завршуваме и во дворот на училиштето Никола Карев, чија инвестиција е благодарение на подршката на владата на Република Македонија и на Агенцијата за млади и спорт, и чија инвестиција е во вредност од 7 милиони денари. Започната е реконструкција на градскиот стадион. Со овој зафат се реконструираат старите оградни зидови и трибини, а ќе се изврши наглава на постоечкото помошно игралиште. Овој проект е инвестиција од 4,2 милиони. Инвестицијата на градскиот стадион ќе ја заокружиме во заедничка соработка со рудникот Бучи, каде веќе е отпочнатна целосната реконструкција на соопликувалните. Инвестицијата е вредна 2,5 милиони денари. Од оваа година за прв пат беше формирана Општинската училишна лига по футсал, во која учествуваат сите наши основни училишта. А после 15 години повторно се обнови и Општинската лига во футбол. Помагатели сме на сите спортски клубови и сдруженија од Општината. Исто така помагатели и покровители бевме и на повеќе манифестации кои што се случија во изминатите неколку месеци во Радовиш. Тоа се Радовишкото културно лето, меѓународниот турнир во стрелачки мети, меѓународниот турнир во спортски риболов, пензионерските средби, велосипедската тура низ Македонија, 6-ноемврскиот турнир во мал фудбал, државното првенство во дуатлон, кинолошка изложба, маратон во планински велосипедизам, државно првенство во борење во кадети, турнир во кошарка, стритбол и многу други настани кои што се случија во делот на спортот и културата во нашата општина. Во овој период општината инвестираше 6 милиони денари во реконструкција и адаптација на новото крило од зградата за специјалистички дејности во здравниот дом. Исто така, од наши средства во висина од 1,7 милиони денари обезбедени од буџетот на Општина Радовиш е набавен нов ЕКО 3D колор апарат. А во тек сме на уште една инвестиција во здравниот дом во соработка со директорот на здравниот дом и управниот одбор на здравниот дом за целосна енергетска ефикасност
Инвестираме во замена и реконструкција на столаријата во здравниот дом, која инвестиција ќе не кошта нови 8 милиони денари, обезбедени дел од буџетот на Општина Радовиш, а дел од собствени средства на здравниот дом. Во овој период довршивме и повеќе локални патишта, кои во Радовиш се случија повторно благодарение на поддршката на владата на Република Македонија. Населбата Коджабај доби веќе нова патна инфраструктура. Асфалтиран е патниот правец Јаргулица М6. Покрајчево М6, локалниот пат за селото Штурово, изградена е и делницата од Покрајчево према Злеево. Инвестициите во патната инфраструктура во овие неколку месеци ги заокруживме и со собствена инвестиција од буџетот на Општина Радовиш, извојувајќи 10,4 милиони денари за реконструкција на фреквентните сообраќајници во Радовиш и во населените места. Работиме и во завршна фаза изготвување на проект за асфалтирање и пробивање на 17 нови улици во градот и населените места, чија реализација ќе се случи во првата половина на 2014 година. Во завршна фаза е изработка на проектната документација за изградба и довршување на канализационните мрежи во урбан блок 99Б, Војславци, Подрешка, Лугерица, Инјево и Јаргулица. Завршува реализацијата на проектот за партнерно уредување на манастирскиот комплекс Свети Ѓорги во Оравица, а веќе денес е започнат проектот за хортикултурно уредување на булеварот Александар Македонски, како и ново осветлување на влезот во градот кај клучката кон патот М6. На огромно задоволство на најмладите, во изминатиот период беше пуштен во употреба новиот детски парк Марди, кој е комплетно опремен со детски реквизити и урбана опрема. Овие средства за негова изградба беа обезбедени од буџетот на Општина Радовиш. Паралелно беа изградени уште два такви парка во првата местна заедница, паркот Липа, а еве денес бевме сведоци на уште едно дело во делот на инвестициите на најмладите, го пуштивме и детско-рекреативното каче од детската градинка Ацо Караманов. Со средства од буџетот на Општина Радовиш, во неколку наврати го помагаме и комуналното предпријатие во делот на набавката на опрема за одржување на хортикултурата, како и инвестиција од 3 милиони денари за набавка на два камиони за собирање на сметот во Радовиш. Беше формирана и комунално редарска служба, која му недостасуваше на нашиот град, а која има задача во значителна мера да ја подобри комуналната хигиена во општината. Во овој период значително ги зајакнавме и капацитетите на противпожарната единица. Во чест на денешниот ден и донирахме и набавивме нова, современа, софистицирана опрема за да можат овие припадници на територијалната противпожарна единица да се справат со сите предизвици. За прв пат од оваа учебна година обезбедивме комплетен училишен прибор за 260 правачиња во сите 5 основни училишта. За прв пат од оваа година беа доделени 16 стипендии на талентирани ученици од основното и средното образование. Општината финансираше и повеќе проекти на граѓанскиот сектор, како што се проектите Планина за сите, чија цел беше одзначување на планината Плачковица со 100 патокази и 25 информативни табли. И во изминатиот период изреализиравме и неколку акции во делот на чистата околина. Акција за чистење на дивите депонии, а исто така и акцијата Македонија без отпад. Беше помогната најголемата пензионерска средба досега организирана во Македонија. Во Оравица беше отворен нов клуб на пензионерите, а исто така за пензионерите беа обезбедени како донација од Обштината вакцини против сезонски грип. Денови Обштина Радовиш ќе започне со реконструкција на салата на Советот на Обштина Радовиш, која комплетно ќе биде ентериерно преуредена, за која инвестиција од собствениот буџет ќе издвоиме 2,4 милиони денари. Во изминатиот период, на наше задоволство, задоволство на градот Радовиш и на сите радовишани, организиравме и две значени манифестации по кои што градот Радовиш е веќе предпознатлив не само во Република Македонија, туку и надвор од неа. За прв пат организиравме достојна прослава на празникот и заштитник на нашиот град Светиот Спасо Радовишки со спектакуларниот концерт на балканската звезда Тони Цитински,
А оваа година за прв пат успешно се организира и манифестацијата Самум Ептатлија, која на вистина е гордост за секој граѓанин на општина Радовиш. Почитувани присутни, ова се само дел од проектите кои што посветено ги реализираме во нашата општина. Тука не застануваме. Заеднички сите заедно продолжуваме посветено да го напредуваме и развиваме нашиот град Радовиш. Радовиш го правиме единствен и различен од другите сите ние заедно. Го сакаме и го чуваме секој на свој начин. Ви го честитам празникот на Општината 6 ноември вам и на сите радовишани широм светот што се гордеат со нашиот град. Ви посакувам здравје, среќа и многу успех во животот. Радовиш, честит празник. Да живее Радовиш, да живее Република Македонија.